Премиере, колку беше политички опортуно среде предизборие да потрошите една седмица во Нью Йорк? Имавме дилема токму околу тоа, но пред се државните интереси мора да бидат надпартиските. Тоа засекогаш сме се залагале и верувам дека така треба да остане, посебно имајќи предвид дека се работи за локални избори. Јас навистина сакам оваа политичка прашина да падне. Премногу е политизација во Македонија. Ќе ми биде драго ако и самата кампања биде насочена кон локални теми, кон инфраструктура, комунални проблеми на граѓаните, заради тоа што верувам дека тоа е неопходно и на Македонија за да може да чекори напред кон своите перспективи. И во тој дух знам дека се во подготовка сите предкампањски активности. Штабот функционира комплетно. Знам дека се подготвуваат пропагандните материјали, програмите на партијата, сликањето за билборди на нашите кандидати, се дефинираат на локално ниво микропотребите кои што треба да бидат наше ветување пред сите граѓани, така да верувам дека тоа нема да влијае многу на самиот начин на кампањата и во делот на севкупната победа која што очекуваме на изборите. Во изминатите денови се сретнавте со десетина државници и меѓународни претставници. Што ви кажа и што им пренесовте? Македонија блеска на меѓународен план и навистина испрати сериозни пораки на добри перспективи. Како мала земја ни требаат пријатели од секаде од светот, секако пред се Европската Унија, но и Соединетите Американски Држави, целиот развиен демократски свет, заради тоа што и нашата земја, нашите граѓани тежнеат кон тоа. Ние сакаме да бидеме полноправна членка на НАТО и на Европската Унија. Покрај реформскиот процес кој се успешно стартуваше во Македонија, успешно се движи, важно беше да ги подобриме условите на соработка со нашите соседи. Тоа го направивме буквално, дури и со една пријателска Грција, која што навистина е пријателска, имаме добра соработка на сите полиња, освен што секако тие имаат проблем со нашето уставно име, но одлучивме дека нема никаква штета, напротив, може да имаме само корист и полза ако градиме пријателство и во моменти на пријателска атмосфера би било многу поизвесно да се изнајде решение кое што би било прифатливо за двете страни. За нас многу важно да го држиме нашиот идентитет, нашата посебност како нација, како народ, како држава, а при тоа секако сите знаеме колку е важно тоа за нашиот исчекор кон НАТО и на Европската Унија. Сите овие средби на меѓународен план кои што ги направивме, верувам дека само ја зацврстува позицијата на Република Македонија. Јас очекувам Балканот да чекори навистина заедно во своите перспективи. Моите надежи ги споделувам многу транспарентно и јас и целата наша влада со граѓаните, иако некогаш ни вика дека тоа е можеби преоптимистички. Верувам во оптимизмот и верувам во позитивниот подстрек на сите. Очекувам да 2018 година Македонија започне преговори со Европската Унија. Свесен сум дека Грција и тука е важен актор, но верувам дека навистина Македонија ќе биде и 30-та земја членка на НАТО. На поминување се видовте со шефот на грчката дипломатија Коцијас. Тој само што имаше завршено средбата со генералниот секретар на Обединетите нации, на која што меѓу другото разговарале за прашањето за името. Кога станува збор за овој процес, дел од домашната јавност ви забележува дека сте премногу транспарентен. Можеби некој ако го гледа од тактички аспект, дека не би требало за се да се зборува ако сакаме да го решиме ова прашање, но јас сум свесен дека ова прашање мораме да го решиме и ние со национален консензус и конечната одлука да биде од страна на граѓаните преку референдум. Тоа е нашата официјална позиција и верувам дека и нашиот политички опонент ќе даде придонес во исчекорување кон изнаоѓање решенија, не кон негово пролонгирање за понатаму. Од таков аспект верувам дека сето она кое што претставува наша надеж треба да го вградиме. Секогаш и државата наша си има свои стратегии кои што верувам дека и не треба да се споделуваат, но сето тоа што досега е споделено, па дури и како наши очекувања, не верувам дека лошо ќе влијае на процесот, напротив, мислам дека ќе го охрабри целиот процес во функција на изнаоѓање на решение на овој горлив проблем. Вашето прво ракување со Доналд Трамп предизвика реакции во јавноста, пошто владиниот пиар тим мораше да се дообјаснува. Имавте ли навистина време да размените по некоја реченица со претседателот на САД? Значи, со кој и да се поздравите, кажувате нешто. Значи, никаде не е немо поздравување. Точно е, дефиницијата дали било средба или е настан, е за дилема. Еве, веднаш се коригиравме, ние рековме сме транспарентни и сакаме да го слушаме гласот на граѓаните. И воопшто немаме никакви предрасуди. Но чесно беше, како и другите кои што се ракуваа со претседателот Трамп, така и јас, да посакам успешен старт на реформите на Обединетите нации. Тоа беше разговорот со кој што го споделив со него, беше возвратено едно благодарам и толку. Но навистина тоа е и средба. А еве, нека се дефинира како настан, ние се коригиравме како настан. Тоа го направивме на начин на кој што доликува на сите, достоинствено, и впрочем таму бевме само со министерот за надворешни работи, кој што се обиде да го сликне настанот, што е многу нормално, немав асистенти од делот на советниците или слично. Впрочем и тоа го прават сите така. Зошто? За да можеме транспарентно пред граѓаните да кажеме дека еве имало настан на кој што е возвратена честитка, односно посакана среќа во делот на реформите, кој што е една од сериозните теми овде во Обединетите нации. Се сретнавте и со претставници на диаспората овде во Америка. Едната организација забележав дека ве фалеше, додека другата организација силно ви забележуваше, и тоа за дел од вашите клучни политики. Тоа е прашањето за името, договорот со Бугарија и, меѓу другото, законот за јазиците. Ние разговаравме, јас верувам дека од состанокот и Обединета македонска диаспора излегува многу поупатени во овој дел. Директно ги поставија прашањата, директно дадовме одговори. Јас уште во првиот месец на стапување на сила новата влада, односно од мојот кабинет, имав конференциска врска со три града каде што делува Обединетата македонска диаспора, за да ги дадам сите наши очекувања, согледувања, детали за она што го работиме. Сега ги прецизиравме во многу микроплан. Убеден сум дека тие се повеќе знаат која е целта на целото ова и колку тоа не е губитнички за Македонија, туку напротив е во функција на огромни идни перспективи кои што граѓаните ги учествуваат. Ние не се плашиме од критика, напротив, ја мотивираме критиката заради тоа што така и ние ќе знаеме дали сме на вистински колосек во делот на нашето работење и на нашето одлучување. Другата организација, Форумот за демократска Македонија, навистина имаат позитивен потстрек заради тоа што тие веруваат буквално на линија како што и јас верувам, а и мнозинството во Македонија, а секако и целата влада, дека ваквите исчекори, внимавајќи на нашата национална посебност или еве внимавајќи на уставната компонента во делот на законот за употребата на јазиците или во делот на договорот со Бугарија, она што значи заштита на нашиот интерес внатре, сето тоа заедно има еден заеднички именител, а тоа се нови убави перспективи за Македонија. Рековме, Бугарија, која што 2012 година стави на некој начин пречка за нашето членство во НАТО, наместо Грција, еве денеска е прв сојузник на Македонија во нашите интегративни процеси. И такви сојузници треба да градиме, дај Боже да ги имаме колку што може повеќе. Законот за употребата на јазиците е нешто кое што претставува посебна правно-формална пречка на комплетното реализирање на Охридскиот рамковен договор. Ние го затвараме Охридскиот рамковен договор. И не само тоа, даваме можност конечно да се стават во архиви сите овие прашања отворени и конечно сите да се насочиме кон прашања кои што, како што реков, живот значат: економија, работни места, образование, здравство и сето она што ги интересира подеднакво сите граѓани на Македонија. Македонија во предизборие, Никола Груевски се жалел пред странските амбасадори дека се водат хајки против градоначалници и дека има примери на притисоци и заплашување на избирачи. Со самото тоа што се потврдува од сите можни анкети дека водиме ние на изборите, тоа е за себе само потврда дека чуму ни било, би ни било од корист да ние правиме било што кое што би ги нарушило сите наши перспективи за победата која што очекуваме. Ние очекуваме да победиме на овие избори. Тоа го покажуваат навистина анкетите и ваквите брифинзи кои што се даваат на амбасадорите или на меѓународни претставници од друг карактер се навистина според мене само изговор за идниот пораз кој што ќе следува кај ВМРО-ДПМНЕ. Ние не ни помислуваме да имаме било какви комуникации со истражните органи. Јавното обвинителство води истраги и нека води, и тоа му е работата, тоа да го прави. Дел од нивните градоначалници се долги години, некои се повеќе од деценија. И нормално е да има истраги за одредени работи кои што се основани сомненија. На крајот судот е тој што носи одлука и апсолутно со тоа не мислиме дека ние нешто ќе добиеме или нешто ќе изгубиме, тоа се паралелни процеси кои што функционираат во секоја земја. Еве, јас официјално се оградувам од било каква мисла за вакви работи, не па да работиме на овој дел. Дел од другите брифинзи се дека во одредени општини правиме злоупотреби со ромската заедница како најранлива, најслабо економски ситуирана. реституирана, дека со Министерството за внатрешни работи, со центрите за социјални работи сме имале намера нешто да правиме, нам тоа само може да ни наштети. Ние ќе победиме на изборите, апсолутно нема тоа да го направиме, но ја користам приликата уште еднаш да испратам порака директно, ако на некој му падне на памет да го крши законот со вакви чекори или било што, да знае дека не само што ќе го изгуби местото каде што е, а тоа е влијателна општествена позиција, туку директно ќе отворам јас лично, ако треба, кривични постапки, за да тоа истражните органи на крајот го проследуваат. На Македонија ѝ требаат кристално чисти избори. И требаат регуларни, кредибилни, но и фер и демократски избори, за да можеме да продолжиме по процесот кој што го отворивме. Вечерта по затворањето на избирачките места, што ќе броите? Гласови или градоначалници? Што е за вас победа на локалните? Се е важно. Јас верувам дека ќе победиме и по градоначалници, и по советници, и по гласови. Тоа е моето очекување. Секако, перцепцијата тогаш станува јасно, кога сите граѓани, така и јас, заокружуваме вкупноста на резултатот кој што го добиваме, така и граѓаните ќе оценат кој ќе победи. Јас верувам дека победа ќе понесиме по сите овие мериторни аспекти за кои што зборев, и вкупниот број на гласови, и вкупниот број на советнички места, и вкупниот број на градоначалнички места, секако и тежината на самите општини, кој што е врзана со вкупниот број на граѓани или гласачи. Зошто не излеговте со ваши кандидати во сите доминантно албански општини и во етнички мешаните средини? Ова се избори на личности. И навистина граѓаните бараат квалитетни личности за кои што ќе гласат. Градејќи го овој концепт за живот во Македонија или едно општество за сите, ние изградивме една државна платформа заедно со нашите коалициони партнери и така сакаме да продолжиме и на локално ниво. Тоа ќе биде возможно ако навистина таа заедничка платформа, заеднички договор го преточиме и на локално ниво. И тука е многу логично зошто СДСМ го поддржува Чаир, добивме кандидат кој што е наш партнер од владата, заменик министерот за образование. Го познавам лично, нашите луѓе го познаваат лично, веруваме во неговите капацитети, но излеговме со наши посебни советнички листи, каде што преку советот во еден мешан состав, етнички зборувам, ќе можеме и така да растеме и во бројот на нашите гласачи меѓу албанците. Има одредена критика овде, дали гласачите биле изневерени или не. Гласачите гласаа за нас пред се и над се заради тоа што гледаа перспективи за севкупната иднина на Република Македонија. Таа е поврзана и со локалните самоуправи. Локалните самоуправи се и тејкако многу поврзани со секојдневието, буквално на секое семејство. Не само преку урбаната инфраструктура, комуналните проблеми, училиштата, детските градинки, се е тука под општините. Ќе гласаат ли уште гласачите албанци по одлуката за соработка со ДУИ? Јас верувам дека да, ќе гласат, заради тоа што тоа се избори на личност, избори на програми, а после тоа се партиите. Верувам дека ќе не гласат секаде кај што имаме и наши кандидати. Јас реков, ние веќе многу одамна не ги делиме гласачите на гласови албански, македонски, турски, ромски. Тоа се гласачи за граѓани. Прв пат во Македонија ќе има и гласање од страна на македонци за албански кандидати. Тоа е поддршката која што ќе ја дадеме веројатно и во Кичево. Размислуваме да дадеме директно поддршка, тоа штабот го анализира, така да тоа е убав квалитатив во Македонија. Да гласаме за граѓани, да гласаме за имиња и презимиња, да гласаме за програми. Тоа е иднината на секоја земја, така и на нашата земја. И јас верувам дека во еден ваков концепт воспоставуваме една долгорочна соработка, која што и тејкако ќе биде исклучиво од корист на граѓаните. Во интервју за Алсат, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ рече дека вашиот потег, односно предложениот закон за употреба на јазиците, е нечесен и имате намера да ги измамите гласачите албанци, бидејќи, како што тој рече, тој е противуставен и дека по изборите или ќе морате да го коригирате, или ќе падне пред Уставниот суд. Она што беше уставно дискутабилно, ние го тргнавме и го пуштаме кон Венецијанска комисија. Тука нема дилеми. Не може човекот кој што се криеше кога се носеше на два пати закон за унапредување на јазиците, предложен наводно од пратеници во период кога завршиле изборите, додека се избере влада. Тоа е бесрамно денеска да зборувате дека СДСМ и Заев ги лаже граѓаните албанци. Не, нашата намера е искрена. Ние отворено застанавме во кампања за овие прашања, отворено застанавме дури и пред обидот за наша ликвидација, бранејќи ги овие вредности во кои што веруваме. Ние веруваме дека употребата на јазиците на помалку бројните заедници е уставно дозволива работа и таму докаде што уставот тоа го дозволува, а е реална потреба на граѓаните, треба да го овозможиме. Секако, секогаш има можности за критики или не. но јас заедно со партнерите од владеачката коалиција се договоривме дека не ни е воопшто потребно да носиме нешто како закон, ако однапред знаеме дека ќе падне на Уставен суд. Зошто би го правеле тоа? Така да сето она што го има во законот е уставно и верувам дека законот ќе се донесе и конечно во Македонија ова дебата од самостојноста на државата за потребите на помалку бројните етнички заедници ќе ги затвориме, за да отвориме поважни прашања, тоа се економија, правна држава, независни медиуми и секако ЕУ и НАТО перспективи. Уште едно прашање за локалните избори. Во тек актуелно е во Македонија организирање на, односно општинските совети носат одлуки за организирање локални референдуми за прашањето за мигрантите. Прашањето е зошто нема реакција од надлежниот инспекторат за локална самоуправа, ако се имаат во предвид сите дилеми за тоа колку тие одлуки се легални? За да постапи самиот инспекторат по закон мора да имате одлука на совет, но и објавена во службено гласило. Јас, барем до заминувањето во Америка, сега од Америка го давам ова интервју, знам дека немаше објавено никаде службени гласници за ваквите одлуки. Тоа знаат зошто градоначалниците не го прават како објава, заради тоа што прво е незаконски, заради тоа што немат предвидено буџетски средства во општините за спроведување на вакви референдуми. Вториот дел, знаат дека ова е во најмала рака неетички, а веројатно и незаконски, сакајќи да бидат измамени или одвлечено вниманието на граѓаните гласачи во делот на нешто кое што е многу навремено дефинирано, со консензус на сите партии и на 6 август распишано како изборен период, за да се дефинираат на 15 октомври изборите. И буквално од тука гледам колку тоа наредбата која што паднала од врхушката горе на централата на ВМРО-ДПМНЕ, не им е така лесно да биде спроведена од страна на службеници кои што стават свој потпис внатре. Нека течат процесите, јас знам дека државните институции ќе си постапат исклучиво по закон. Немат никакво легално право да бидат спроведени референдумите од неколку причини. Еве, наједноставно е за граѓаните, немат предвидено пари во буџет да ги платат избирачките одбори, да испечатат ливчиња, да ги организираат самите избори онака како што самиот референдум, онака како што пропишува Уставот и законот во Република Македонија. Како го читате новиот извештај на ПРИБЕ? Зошто имал потреба искусниот експерт и технократ европски да ве предупреди на опасноста една состојба на заробена држава да не се замени со друга? Мислам дека тоа предупредување се однесува да не си дозволи извршната власт премногу во делот на сегментите во општеството каде што е недозволиво да се меша, а при тоа да оди доволно до таму за да ги поттурне и реформите да течат. Пред се мислам на правосудството, пред се мислам на медиумите, на такви или на овие контролни институции како што се регулаторните комисии или оние што ги викаме check and balances генерално во општеството. Верувам дека е тука. Обидувајќи се едната власт да ги исправи преку реформи сите слабости на другата, може да забега во сосема друга крајност и да имаме заробеност на државата од еден друг аспект. Јас сум апсолутно свесен, а и целата влада сме свесни, дека во одреден дел треба да ги оставиме експертите, стручните луѓе, еве и меѓународната експертиза која што стига, да течат реформите и да дадат свој ефект. Јас верувам дека наше е да ги убрзаме колку може, заради тоа што граѓаните сакаат час поскоро независно правосудство, час поскоро независни медиуми, пред се мислам на Македонската радио телевизија, која што е еден добар барометар за сите други медиуми, но верувам и за оние институции кои што се независни регулаторни тела, а покажале досега слабост, но тука мислам и на тајните служби, кои што апла е укажувањето дека реформите мора да значат подалеку од раците на можна идна злоупотреба на политичарите, кое што исто така алудира на прашањето кое што ми го поставивте, да не, еве, новата власт воспостави било каква контрола. Така да сите овие процеси одат до таму, во меѓу другото и да создадат независни институции, независно опишани по устав и независни во делот на контролната улога на граѓаните или цивилната контрола која што мора да имат самите институции. Колку извештајот на ПРИБЕ во конфликт со студијата за реформи во судството што се изготвува? Впечатокот е дека реформата во оваа сфера оди бавно и дека засега нема одговори на некои од клучните прашања. Ние рековме дека реформите во правосудството нема да бидат така брзо, заради тоа што се работи за сериозни реформи. Нашето правосудство во секој одминат ден, така да кажам, ферментира или создрава. Стегите кога паднаа, пополека се враќаат во нормала одредени процеси, а реформите мора да создадат една трајна основа каде што никогаш повеќе нема да има судството зависност од било која друга власт, парламентот или извршната власт пред се, мислам. Тоа се мисли и во делот на политичките влијанија, но тоа се мисли и на финансиските влијанија. Јас верувам дека судскиот совет и правосудството мора да бидат комплетно финансиски независни, во делот на нивниот избор да не бидат политички зависни, за да можат на крајот секој судија, како што е поставена и самата контрола се до судскиот совет или до советот на обвинители во јавното обвинителство, да има одлучност согласно устав, согласно закон и согласно лично убедување, а не по убедување на било кој политичар или било кој друг моќник во државата. Најавивте закон за амнестија, но што станува со случаите за кои што исто претходно најавивте дека ќе има преиспитување? Монструм, Мартин Нешковски, Кумановска дива населба, Никола Младенов. Јас верувам дека за сите овие случаеви ќе има транспарентни истраги и транспарентни постапки, ние сакале или не. Самите докази кои што ги поседувавме, ги доставивме до специјалното јавно обвинителство за случаевите кои што се случиле до таа 2014 година, до кога имаме ние материјали, апсолутно се за мене доволна причина за да има почеток на самите постапки, но истовремено во делот на диво населје или кумановските настани, нашиот официјален став е дека бараме овде вклучување на меѓународни експерти за да може да има и меѓународна истрага по повод овој случај. Министерството за внатрешни работи се што има сублимирано како докази има доставено до јавното обвинителство. Ние апелираме и бараме начин како да се вгради меѓународната заедница, за да има меѓународна истрага, заради тоа што се работи за граѓани кои што дошле од друга држава, па го направиле овој случај, а и сомневањата се сериозно индикативни за вмешаност на одредени поединци овде во Македонија. Така да, ако сакаме земјата да има добри перспективи, меѓу другото за што се залагаме, мора граѓаните да ги знаат сите вистини и правно формално тие да бидат потврдени преку судски транспарентни процеси во кои што конечно ќе се добијат правични постапки и правични пресуди. Трпите сериозни политички удари, но и сериозни критики од јавноста за состојбата со вицепремиерот Андјушев. Разговаравте ли, разговарате ли со Кочо Андјушев за ситуациите на конфликт на интерес со неговите фирми? Секако дека разговараме, се работи за случувања кои што покренале своја, како да кажам, база, уште во времето кога владата не била формирана, еве, за случајот со МЕПСО, каде што фирмата, каде што Кочо Ангјушев е еден од сопствениците или еден од тие што конкурираат заедно во партнерство, конкурирала во февруари месец, односно тогаш е објавен тендерот, документи се поднесени почетокот на април. Како што знаете, владата е формирана 31 мај. Ниту тој можел да знае кој ќе формира влада, ниту па дали ќе биде тој во состав на таа влада. Како течеа постапките, јас само побарав фокусот да остане. Од страна на јавноста преку вас, новинарите и медиумите, видовте, едниот тендер го доби српска фирма, на другиот тендер не успеа, заради тоа што самиот начин на понуда беше во повеќе финансиски обем од она што предвидува буџетот на МЕПСО. Дали ако немаше таква реакција на јавноста, ќе дојдеше до повлекување? Верувам дека тоа ќе се случеше. И на крајот, знаете како, на нас ни треба заради тоа транспарентноста. Заради тоа сме така отворени и отчетни. Јас работам со луѓе, секако Кочо Ангјушев е исклучително чесен човек и е растеретен од финансиски бенефити. Влезен е исклучително овде да пренесе свое знаење и искуство како претставник на коморите во Македонија. Мене ми е потребен, верувам и на Република Македонија, за да преку своите практични искуства и помогне многу во делот на економијата и економскиот развој. И апсолутно јас тука немам дилеми, но работам со многу луѓе. Тие луѓе ако не бидат под отчет на транспарентноста, односно под отчет на лупата на јавноста преку вашите објективи, директно, тогаш луѓето се лоши или корумпирани или добри и некорумпирани. Така да, најконечно кажано, она кое што е важно за чесно работење на владата е да биде максимално транспарентно, секогаш на отворење и на располагање со медиумите, со новинарите, со граѓаните и еве вака како што гледате, без било каква тронка за нашата совест или каприц, знаеме да се коригираме во секој момент. Оставаме сите процеси нека течат, во иднина секако ќе изградиме и етички принципи, законот некои работи ги дозволува, тие се македонски фирми, како што е Фероинвест или, не знам, Брако или било кој, и тие треба да конкурираат на тендери, но мора да создадеме, иако законски тоа е дозволено, етички механизми, за да знаат сите граѓани како тоа е транспарентно, дека стварно било чесно, дека не му е загрозено никое право на некој од против кандидатите или против конкурентите внатре, и тоа да биде обелоденото на јавноста. Секако, доколку има вакви случаеви, јас во иднина ќе барам владата за тоа да биде информирана, да сподели ставови, да изгради свои принципи и свои ставови, еве да ги кажем, по сите овие прашања, за да нема повеќе дилеми или резерви во јавноста. Еден од луѓето со кои што соработувате е Драги Рашковски. Во моментов мислам дека е еден од медиумски најекспонираните генерални секретари на една влада, барем во првите 100 дена. Зошто генералниот секретар во вашата влада си го вработил кумашинот? Значи, кумашинот не е вработен, знам дека работи во адвокатско биро, каде што склучило договор со некој или сакало да склучи договор со некоја од државните институции. Драги Рашковски е аполитичен човек, значи тој дојде од универзитетот, јас го познавам доста долго време и верувам во неговата стручност и професионалност и во ваквите сегменти можеби да се случуваат грешки, но како што гледате, транспарентно тој е спремен и да одговори на се, а јас сакам да ги видам детално анализите. Ако постојат грешки, ние ќе знаеме да ги поправиме тие грешки. Така да, она кое што се спомнува дека е вклучен кумашин негов или тој е кумашин на некој човек, не ги знам точно деталите, треба да видиме како тоа се случило, што е тоа што е склучено и како тоа генералниот секретар имал влијание на таквите процеси. Јас можам само да кажам благодарност до целата транспарентност на постапките. Гледате дека кога јавно ги објавуваме сите детали од нашето работење, тогаш нема мрдање. Не може да се избегне нешто или тајно да се скрие, кое што апсолутно претставува незаконски или, еве, неетичко или нечесно однесување на поединци од власта. Прифатливи ли се за вас честите јавни настапи на Драги Рашковски? Впечатокот е дека дури е како премиер во сенка. Апсолутно верувам дека секој кој што има своја потреба да сподели нешто со јавноста, ниту јас, ниту било кој тоа треба да го кочи. Верувам дека како нова извршна власт, еве, и јас, и генералниот секретар на владата, и другите министри, заменици министри, државни секретари, директори на јавни претпријатија учиме во делот на нашите настапи и се надевам дека тоа ќе го канализираме на еден вистински начин, да секој од својот дел објавува соодветно она кое што мисли дека е интерес на јавноста. Тој едноставно се допитувал секогаш до мене дали одредени работи кои што мисли дека јавноста треба да ги знае, а впрочем тој ги гледа на мегдан дека се случувале, да се објавуваат. Ако не ги објавува, ако често не се излегува во јавноста, тогаш и не верувам како би знаеле и вие како новинари, а преку вас и граѓаните, за се што се работело. Јас верувам дека она која што претставува слабост, неетичко работење или криминал од претходната власт, треба да го објавуваме секогаш и да го процесуираме, заради тоа што само така е гаранција дека нема да се повтори повеќе. Генерално има забелешки за кадровската политика што ја водите или вашата влада, а тоа е дека на некои клучни позиции се ставаат неквалитетни кадри. Јас не се согласувам со тоа. Јас сум убеден дека максимум квалитет извлековме за сето она што го имавме како понуда и што се нафаќа воопшто да работи во јавниот сектор. Има многу луѓе кои што се поквалитетни од нас, од сите кои што сме вградени, но секако си терат своји бизниси, некаде се вработени, работат за меѓународни организации или слично, но сепак сум среќен дека направивме еден добар микс на политичка елита, на граѓанска елита, на експертска елита која што е вградена во многу институции. Нашите министри апсолутно во владата беа едни од најдобрите решенија и најмалку критикувани од било кој влади кои што порано се формирале, мислам на министрите од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, но и генерално и директорските решенија кои што се како новина во Република Македонија, се квалитетни, стручни експерти, луѓе кои што можат итекако да со многу љубов покажат резултат во институциите кои што ги водат. Го сметате за големо достигнување законот за минимална плата од 12.000 денари, но критиките се дека одредбата која вели дека таа плата ќе се исплаќа само ако работникот исполни 80% од нормата, остава простор за злоупотреби од работодавачите. Зошто оваа одредба ја ставивте во закон? Заради тоа што мора да има одреден норматив, за да не им дадеме по друга страна и на работодавачите да лавираат или сами да дефинираат како тоа би го нормирале и како тоа би исплаќале не помалку од минимална плата за сите. Секако, ова не треба да биде бојазност ако сите знаеме дека самите институции ќе си ја работат својата работа. Значи, не може нормативот да биде поставен сам од страна на работодавачот, тоа се поставува од делот на синдикатот или репрезентите на работниците, за да може да биде и достижен. Од друга страна, за да не преку ваквиот норматив, од тука доаѓаат сомневањата или реакциите, да не вака определениот норматив биде дигнат до такво едно ниво, каде што со самото негово исполнување де фактички самиот работник ќе земе дури и под минимална плата, под изговор дека не е оформен самиот норматив. Треба да го пуштиме законот да оди понатаму во пракса, за да ги видиме сите негови предности. Јас сум убеден во неговото отварање на спиралата на платите, кои што итекако ќе значат повеќе пари кај граѓаните. Тоа е еден од алатките и механизмите кои што носат повеќе пари кај македонските граѓани и верувам дека од тој аспект, ако се јави одредена слабост дефинирана во ваквиот норматив, тоа ќе биде апсолутно искоригирано и воопшто довербата на работниците нема да биде ставена под сомневање. Премиере, ви благодарам за гостувањето во 360. Благодарам и на вас.